Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Добро вечер. Госпоја Гордана Божаровска, добро вечер за господинот Звонка Давидови. Добро вечер. Вечера зборуваме за специјалното јавно обвинителство. Повод не треба да се бара ниту причини, меѓутоа ја направивме една кратка анкета во која што 99% од анкетираните го фокусира обвинителството, луѓето кои што го чинат тоа обвинителство како институција на годината, односно како личности на година. Дали вие се согласувате со тоа? Или кога некој ви ја прашаве на улица анкета на таа тема, би издвоиле некој друг или поради професионалната деформација што имате, тоа прво и паѓа на памет? Мислам дека се во право луѓето. Знае народот да процени и да оцени. Но ја би додал и други личности кои не се толку познати. Експонирани, да. Точно, и се оно обични луѓе, кои за кои некој и не знае како се викаат, но беа дел од таа шарена револуција кој ги почна по мене, ги почна промените. Значи ги канализираше потребите на луѓето и буквално ги отвори вратите и луѓето почнаа да зборуваат. Тоа се сите оние луѓе кои денонокно 50-60 на дена беа по улиците. За мене се особена светла точка студентите, студентското движење, односно реакцијата која што студентите има на неболозните измени во Законот за високо образование. Тука почна таа прва масовност. Бевте во пленумот? Професорски, како се... Така, ево, во професорскиот пленум и со сета подршка кон студентите, затоа што на вистина сето тоа што се предлагаше беше далеко од умот. И се уште е далеко од умот. И стекнихме што успеавме тоа да го суспендираме на определен временски период, сега се надевам и ке стане адакта, ке станат тие креативни небулози на законодавецот. Така што оттаму почна таа храброст, Occupy University, храброста да се излезе на улица, и тоа трае 2 години пред да почне. Мене, ако ме праша некој, јас, кога би било леп, јас професионална деформација, ван хојте ми беше интересен на доминарските аспект. Тебе, Петри, па има Македонија, многу... да не ширија понатаму. Има многу ликови, има многу компанија и луѓе кои што заслужуваат. Одбележа оваа година, но ете, тука некаде се врти кругот помеѓу главните политички актери, се ја осекако како јунаци на граѓанството. А впрочем, тоа го покажуваат и анкетите, многу висока доверба, до сега не вообичаена за некој политичар, покажуваат во сите тие анкети личностите кои што го чинат специјалното јавно обвинителство. Па види, целата приказна имаше и има своја пиар или, како да речеме, пропагандна димензија во јавноста и од страна на тие кои што го критикува јавното обвинителство, но и од страната која што го поддржуваше, па тоа од меморабилија, значи, како, нели, како за Че Гевара што се прават мајци, упаљачи и така натаму, имаше секакви работи, значи, се создаде една приказна која што не беше само, немаше своја димензија само јавна во онаа смисла тесна на зборот јавност, нели дискусија за некое прашање кое што е правно, но допира еден широк јавен интерес. Ова се претвори малку и во, нели, во поп или во теми кои што се податливи за жолтиот печат и така. Видите, невообичаено е да јавно обвинителство биде главниот бренд и светлата точка. Меѓутоа, ние соочени со оној криминалитет што го имаме, едноставно специјалното јавно обвинителство, како да речам, се издигна, ако така можам како да кажам. Како единствена надеж. На тој пиедестал поради надежта, поради сето оно што се очекува. Дека мортите не се недопирливи. Дека едноставно затворските институции постојат за да таму бидат оние кои што историја онаков криминал, да целата држава е засегната. Сите сме ние жртви на целото тоа. Така професорке, што, но тоа како ги учај оценувате оние критики за неподготвеност, за површност, за спектакуларност, за политичка пристрасност, па и за непотизам,
нетранспарентно за толку голем буџет. Едно од забелешките на анкетите што ги имаме стимено е токму тоа, еден од анкетираните рече дека премногу се бавеа со маркетинг и политика, премалку со, а го поддржува специјалното јавно обвинителство, премалку со суштина. Видете, ви кажам, ние сме навикнати додека постоеше само редовното јавно обвинителство, обичното, условно речено, прескопериците да ги држат представници од Министерството на внатрешни работи, што е сосема погрешно. Имаше и една пресконференција кај што седна заедно министерот за внатрешни, обвинителот и председателот на судот. Дали е тоа вообичаено или покажува поврзаност на властите кои треба да бидат поделени? Ете ви кажам, тоа беше само во еден случај, тоа е експониран случај со познатиот новинар и несреќата што се случи, тоа е нешто што ќе треба да се испита дополнително, што всушност се случи, секогаш кога поминуваме по истиот пат се прашуваме како можеше тоа баш на тој начин да се да се одигра, тоа имаше нус ефекти кон Кежаровски и така натаму, значи тоа е прашање кое што наистина заслужува темелна анализа. Така што е точно дека има пред специјалните јавни обвинителки или обвинителките од специјалното јавно обвинителство еден одлучен настап на самиот почеток и јас тоа апсолутно го поддржав и тогаш го поддржувам и сега да станеме свесни дека постои некоја институција која што е тука за оние недопирливите, вака по наводници кажано, така што мене тоа апсолутно не ми пречи. И сите тие критики мораме, се извинувам, сите тие критики едноставно се како да речам, резултат на очај, резултат на страв, дека на вистина некој ќе заврши. Адвокатите обично бранат и на нив им одговара, обвинителите да молчат, да видат не, по... Не, вие сте с спротивставени страни. Најчесто да, но... Поро не секам обвинители да давали изјава, што... Абсолютно, точно што мислам дека е погрешно. Знаете зашто? Се вика јавен обвинител. Значи, јавен обвинител... Се плаше, беше срамота, забрането беше... Едноставно нема потреба да и не чувствува потреба да излезат во јавност и на луѓето и народот им објаснат... Бидејќи врвеше работата. Точно. Не, никој ништо не им можеше... Врвеше, да, баш така. Никој ништо не им можеше, никој никого никогаш не повикуваше на одговорност. Бебе, чудеше, адвокатите излегуваат, надо дават изи, обвинителите ги не беше никак. Да, но знаете зошто? Зато што ние, колку вас чудно да ви звучи, ние сме брана и заштитни на човековите права и слободи. Без оглед што адвокатите бранат секого, бранат луѓе кои сторили убиство, но не тврдиме ние во судница, значи што често ме прашуваат, во судница не тврдиме дека тој човек не е виновен. Но бараме до крај да се испочитуваат неговите законски права, кои законот ги предвидел. Од таа причина ние јавно излегуваме затоа што сме научиле една работа, дека се што јавно ќе излезе, ќе биде под лупа на јавноста и колку толку ќе има некој правичен пат ќе фати. Новинарите исто се заштитници, ние сме и многу благодарни на човековите права и слободи. Најголемиот дел. Затоа што ако погледнете, они голем дел од она што е криминал, афери, открија. Кога ќе споредите... Кога ќе споредите, еве, каков третман имате вие во судницата и каков третман има одбраната на овие луѓе кои што се обвинети во случаите кои што се покренати од СЈО? Многу пати зборував. Каква е вашата оценка? Оценката дека тој суд, кривишниот суд е катастрофален. Јас многу пати искритикував, многу пати кажав и зборував за двојните аршини, за селективната правда и за различниот однос кон специјалното јавно обвинителство и кон редовното. Не постои, јас ви тврдам, и сега не е ни време ни место со конкретни имиња и решенија да ви покажам. Значи, редовното јавно обвинителство, буквално сватите ме, мечка да однесеш и предложеше притвор, мечка ги завршеше во притвор. Буквално. Да, така и многу истражувања покажува. Нашето истражување покажа, да, опца правиме истражување, непосредно пред да почне работата на специјалното јавно обвинителство, 99% од предлозите на редовната за притвор од јавно обвинителство беа прифатени. Притоа направивме анкета анонимна меѓу обвинителите колку часа има тука кога ќе биде донесено лицето од полиција до изнесување до давање на предлогот. 2 часа, 3 часа, значи сие признаа дека тоа го прават преку основа на податоци од полицијата. Така што имавме 99% усвоени барања.
Сега наеднаш велите критика за дека биле неподготвени. Прво од нив се бара да ја докажат собствената надлежност. Тоа е нонсенс. Значи не постои таква процедура, не постои таква надлежност на судијата да бара јавното обвинителство, специјалното јавно обвинителство да каже дека е надлежно. Законот е јасен. Само тие се единствени што одлучуваат. Ја не знам по која одредба и од кој закон Советот на јавни обвинители им ги држеше предмети и не им ги дава. Значи тоа е еклатантно кршење на она што значи закон што собранието го донел. А вие велите критика дека биле неподготвени. А знаете како, јас просто не знам на судите мој како да им објаснам, во која форма тоа судиката ги повикува представниците од специјалното јавно обвинителство на подготвително рочиште, тоа не постои. Во скратена постапка. Значи морам да признам дека тоа не постои во законот за кривична постапка, такво нешто не постои. Значи тоа се некои би рекла и што треба да направи специјалното јавно обвинителство во такви случаи кога системот не прави, функционира неправно. Прави или специјалното што... јавно обвинителство. Специјалното... Или јавноста, или кој може да направи нешто во таков вака, случај кога системот не функционира. Специјалното јавно обвинителство прави. Тука е проблем и затоа се критиките на оние кои треба да одговараат и кои се подсумневани. Специјалното јавно обвинителство се судри со многу големи проблеми. Значи имаше обструкција од сите можни државни органи, дури и од судот. Но специјалното јавно обвинителство продолжи да работи и тоа со скратени рокови, со многу мал кадар, а би се вратила, ако ми дозволите после, и на непотизмот, со многу мала екипа и успеа многу работи да утврди. Тоа е огромна работа и макотрпна работа да преслушате вие толку снимки, врз основа на тие снимки да ги класифицирате, да барате докази, да ги земете доказите, а секој ви прави проблеми. За да ги добиете, па морате да влезете убак во центра на регистрија. Со наредба. Тоа да барате, па, знаете, па наредба. Проблем наредба дали ќе добиете. Па што стоело наредбата? Еден хаос. Али они успеа да остварат резултати, значи сериозни обвиненија и продолжуваат. Добро, обструкциите се во Советот на обвинители, сега, во парламентот, сега, во политичкиот фактор, кривичниот суд. Тој дамокловиот мач од Уставниот суд се уште не е одлучено дали е уставно воопшто, нели стои таа ни иницијатива во некоја фиока, има многу фактори кои што може да обструираат. Мислам дека е тоа само една, ако ми дозволите, да, една конструкција околу тоа што значи специјално јавно обвинителство. Страф кои ќе бидат резултатите од неговата работа. Тоа се должи само на тоа. Прво, специјалното јавно обвинителство е резултат на договор на политичките партии. Па видете, нас ние одамна сме се откажале од собранието како институција каде што се решаваат проблемите. Клубот на пратеници ни е нас главното, така речем, сврталиште нели на политичките лидери и тие таму договарат нешто што е сегуваш противно на она што имаме до тогаш како систем. Ова беше нужно да се договори ваков начин на постапување. Ја еднаш кареков и сега ќе повторам дека специјалното јавно обвинителство е пораз за редовното јавно обвинителство. Затоа што непреземање на действијата значи злоупотреба на службена положба и овластување со несторување. Тоа е кривично дело што постои во кривичниот закон. Чувството дека никој ништо не ми може, така дека јас сум над системот и дека за мене законите не важат, е тоа е стравот. Или тој што ми може, мора да видам на негова страна секојаш. Знаете, едноставно, тука е поддршката на специјалното јавно обвинителство. Што велат, многу работа има и ја по мене би го избришала ја таа одредба за ограничување колку треба да трае истрагата. И тука има исто така еден спин се ова со политички жаргони, ако не ми пречи како термин, дека ќе престане да постои јавното обвинителство во март година. Значи, тоа е, не го прочитале законот. Јавното обвинителство е формирано за обвиненијата период... може до март идната година, да, така? Да, обвиненијата може до март идната година, 18 месеци, инаку тие постоја за период од 5 години. Потоа со двотретинско мнозинство за секоја година според може потребите. Иако они имаат мандат од 4 години со можност за реизбор, значи да не се лажеме, ти може работиш во следните 15 години. Ќе го разјаснеме, ќе го прецизираме тоа подоцна. Имаме реклами, после рекламите еден аудио материјал со најзначајните изјави из минатата година во врска со специјалното јавно обвинителство од подписниците на договорот од Пржино, Груевски, Заев, Тачи, Ахмети, а има и некои други интересни изјави. Реклами па аудио материјал. Радио Визија. Реклами.
за подобра 2017-та. Одберете пола месечна предплата, цела година и Huawei P8 Lite по празнична цена. Само со VIP Postpaid. Повеќе за вас. VIP. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат. Седат по дома и ја чекаат. За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Thank you.
Ноќен експрес на канал 77. Би сакал да го изразам моето задоволство од изборот на специјален новинител, дека ќе стане збор за личност која што е професионална, искусна, образована, стабилна и која што ќе може да се носи со оваа работа. Она што исто така сакам да го нагласам е дека оваа личност ќе има целосната подршка од наша страна. Отвори! Денеска бе повикан во судот, затоа што Кати Сејанева изразила некако сомнеж дека ќе ја напуштам земјата и дека нема да се појавувам во неа. Се гледа дека специјалното јавно обвинителство прави чекори кои што се нарачени. Не се плашам да ви одговорам на ниједно прашање. Најмногу заради тоа што ја имам поддршката од поранешниот премиер на Република Македонија, господинот Никола Груевски. И знам дека целосно стои зад мојот извештај. Далеку од нашите очекувања во однос на професионалноста, непристрасноста, и во однос на објективност. Специјалната јавна обвинителка е бирана со консензус на четирите партии. Донесен е законот за специјално обвинителство со консензус на сите политички партии кои што беа застапени во парламентот. Премиерот во изјавата рече дека и верува на Кати Сејанова специјалното јавно обвинителство. И јас и верувам на Кати Сејанова специјалното јавно обвинителство. И ги охрабрувам. Правдата мора да важи подеднакво за сите. Специјалното јавно обвинителство институција формирана адхок со точно определена наменска цел, согласно договорот на политичките партии, од која се очекуваше со својата работа да биде во функција на решавањето на политичката криза, а не нејзино продлабочување. За жал, наместо инструмент за правда, специјалното јавно обвинителство се покажа како инструмент за уцена. Од сите милион фајлови кои кажуваат дека ги имаат, ги одбраа само оние кои се однесуваат на представниците на власта, односно на ВМРО-ДПМН. Селективниот прогон на специјалното јавно обвинителство создаде мачна атмосфера во општеството. Председателот ќе има, почитувањеот председател Иванов, ќе има многу работа, бидејќи ние имаме намера да покренуваме многу истраги во врска со сите прислушкувани разговори и за финансиски истраги. Имено, на крајот уште еднаш сакам да искажам, да ја искажам важноста на конфискацијата во кривичната постапка и дека никој не може да ја задржи непосредната и посредна имотна корист прибавена со кривично дело, при што би сакала да го цитирам и член 97 став 3 од КЗ кој вели: одлука за конфискација судот ќе донесе во постапка определена со закон и кога од фактички и правни пречки не е можно водење на кривична постапка спрема сторителот на делото. Ноќен експрес на канал 77. Направивме мала ретроспектива низ повеќе изјави како се движела целата таа ситуација од формирањето на СЕО, неговото делување, па се до
ден денешен. Имате ли коментар на Жаровска? Па, дозволите, на самиот почеток оптимизмот се должил на вербата да ќе може да се стави под контрола и специјалното јавно обвинителство. Значи, така ја ценам таа, би рекла, еуфорична, едно еуфорично задоволство дека ќе се формира специјалното јавно обвинителство. Јутоа, кога тоа на вистина застане на своји нозе и започне самостојни истраги со своји извршители, со свој истражен центар, нешто што републичкото јавно обвинителство го нема со години наназад, ниту има намера да го формира, гледате како почнува еден надолен тренд. Наеднаш имаме критики кон нешто што претходно сме го прифатиле. Тоа е инсуфициенција на интелигенција во еден дел, би рекла, од најотговорните политички чинители во државата и непочитување на нешто што собранието го донело како закон. Велам, специјалното јавно обвинителство не настана туку така од никаде. Имаме посебен закон кој што ги регулира сите аспекти. Не смееме да не го почитуваме. Значи излага сега дека владеачката гарнитура не го почитува тоа што го подпишава. Како да им веруваме? Одма има коментар тука, инсуфициенција на нешто, ама суфицит на страфте. Тоа не ви. Абсолютно се согласувам со професорката, само би додал. Секогаш, ама баш секогаш, оно што го тврдеа во почетокот, представниците на власта, секогаш го негираа на крајот. И точно е дека не може да ја стават институцијата под своја рака и под контрола, од таа причина и се ова понатаму настана. Но што е битно? Битно е оно што го спинуваат во јавноста, оно што и председателот таков каков е, за жал, го кажува, дека се гоне само представниците на власта. Зато и формирано специјално јавно обвинителство да истражи криминалите на носителите на највисоките политички и партиски функции. Само власта има пристап до буџетот и го троши буџетот. Само власта може да раководи со тендерите и со другите работи. Затоа и треба да се испита што работела власта и дали има основи за кривично барање. Кај власта, опозицијата. Новиот политички контекст секако дека ќе диктира како ќе се одвиваат работите и околу специјалното јавно обвинителство. Резултатите веќе се горе долу познати. Како оценувате дека сега ќе се движи? Кај албанските партии има поголем дел, нели, наративот е дека специјалното јавно обвинителство треба да се подржи и така натаму. Иако во праксата во парламентот видовме дека дуи се колебаше кога се гласаше за СИО. Другите партии се прилично цврсто позиционирани, Социјалдемократскиот сојуз исто така, ВМРО-ДПМН, го слушнавме ставот, тој е конзистентен дека СИО е алатка во рацете на опозицијата. И дека ќе биде продолжува и на кризата. Што очекувате со овие резултати, што ги добивме на изборите? Знаете како, владата мора да биде одговорна во смисла на воспоставување на што значи правна држава. И сега кречете дека ова демагогија не е, зашто го велам ова, затоа што ние немаме институции на систем. Значи, имаме институции кои што постапуваат по жилба некому. Или нарачка. Или нарачка. Специјалното е, законите за СИО, тука е една, неколку закони се во прашање, тие може да бидат приоритет. Не може специјалното јавно обвинителство да нема можност за заштита на сведоци. Она што се случи со Крпач, тоа треба да се истражи. Тоа само убиството. Очекувате да се... За такви промени треба двотретинско мнозинство, така или? Потребно е, да. И очекувате во ваква констелација да се собере таков консензус, да речеме, во собранието? Па видите, ниједна работа не е лесна да ја постигнете сега вака гледано од оваа перспектива, меѓутоа мислам дека тоа ќе биде прв приоритет ако сакаме Македонија да се врати на колосекот на кој што одамна го изгуби. Знаете, значи, законите за СИО мора да поминат. Иницијативата за Уставен суд, тоа е нешто што мислам дека час поскоро треба да се стави ад акта. Значи, воопшто, никого да не заплашува дека ќе биде прогласен СИО за противустав. Да се... Знаете, значи, тоа е нешто што едноставно служи само за политичка... Сето тоа служи само за добивање определени политички поени. Стравот зборува, не разумот. И се дека зборува стравот, јас сум оптимист дека сето тоа ќе го... Знаете,
не може да имате вие представник на висока јавна омитилна РМ, кој што вели дека, како велат србите, збрда здола го прочитал извештајот на Европската комисија. Прибе, тоа е една комисија која што ете така, група експерти. Знаете, тоа е еден таков нихилистички однос, таков дефетизам. Тоа е една неодговорност, која што не сме да се дозволи. Точно ги имаме препораките по кои што треба да се. Не треба човек да е многу умен, треба да ги следи, да го следи тоа што е таму. Ова што велите со селективноста, селективната правда, ние имаме, кај нас селективната правда стана правило. Замислете, сега слушнавме во ова претходно што беше презентирано од специјалната јавна омитилка, бара наредба за да влезе во државен орган. Ми се молам, па државни, имаме ли ние два како да речам јавен интерес за редовното јавно омитилство, јавен интерес за специјалното јавно омитилство? Нема такво не. Каква наредба за влез во државен орган? Ние во кривичниот законник, тој мојот соговорник го знае, имаме спречување, попречување на правда, спречување во докажување, ама од физички лица, од некој кој што никтека не имаме дека тоа може да биде државен орган. Не замислива да се... Не замислива дека може да рече на судијата да прави обструкции. Тоа како во Данска, нема закон за против диви градби, затоа што нема диви градби, не е свойствено. Па знаете како, тоа се апсолутно така. Во Шведска првата дива градба која е откриена се чудале луѓето, после не знаат како да постапат, не пишуваат. Зошто некој имал потреба да направи така? Знаете, тоа е веројатно и менталитетски проблем. Би кажал една работа. Албанците во Република Македонија покажаа многу поголемо чувство за правда и правичност на последните избори и гласаа против криминалот. Но како ќе се ефектуира тоа со гласовите на партиите во собранието? Постои начин, може би не во мигов двотретинско мнозинство, но верувајте ми дека ако многу паметно се размислува и се консултираат она што им замераме на политичарите, се консултираат експерти, навистина стручњаци, многу лесно може да се изведе работата со специјално одделение во кривичниот суд. Со промена. Но дали за тоа треба двотретинско мнозинство? Не треба. За специјално одделение во судот. Доволен е председателот на судот кој ќе ја подржи и ќе го организира тоа одделение да работи во судот. Не ви треба законска измена. Ќе делегира петорица судии. Ние сега имаме одделение за организиран криминалитет, а најискусните судии ми се наоѓаат во одделот за прекршоци. За прекршоци, поради јустиција. Тоа значи дека судот говорите дека треба коренити промен. Апсолутно. Аха, реклами. Пред програмите, рекламите, квизот, малку да се развеселиме. Ево квизот, предходникот на сегашниот републички јавен обвинител Марко Зврлевски се вика Љупчо Шатевски, Љупчо Штериовски, Љупчо Шврговски или Љупчо Шушлевски. Тоа е првото прашање. Второто прашање во квизот, значи ова е за сите твитерџи, слушатели и така натаму. Портпаролката на специјалното јавно обвинителство Ленче Ристовска, без В, Ристовска, по потекло е од Дебар, Кичево или Тетово. И вторите две прашања одговорете со точно или неточно. Лаура Ковеши, главен обвинител на Националната дирекција за борба со корупцијата на ДБК. Некако интересно, на ДБК во Романија. Супер звезда за народот и страшило за корумпираните политичари. Ова е точно или неточно. На 15.9.2016, внимавајте, со 111 гласа за, без ниту еден против, воздржан, партнерите во Македонскиот парламент го изгласаа предлог закона за формирање на јавно обвинителство што ќе ги истражува на водите од прислушкуваните разговори. Сега е формирано со подпис на партиите, ќе трае до март и после уште 5 години. Така буквално сме напишале тука. Дали е тоа точно или неточно, внимавајте на датумот на 15.9.2016 година. За слушателите 032-397-727, 397-707, вашето прашање, односно прашањето за вас е која е личноста, институцијата, нешто што ви оставило најголем впечаток во текот на оваа уште малку измината, помината 2016 година? А за импресиите на андерграундот, за СЈО и за вашите размислувања, веднаш по рекламите. Радиовизија. Реклами. Дојдовте? Повелете, повелете. Ве замолив да дојдете денес за да ви го представам нашето ново оружје. Комплетно новиот Peugeot Expert, опремен со 1.6 Bullhardy мотор со 95 конски сили и ултрамодуларен простор, кој може да достигне до 6,6 метри кубни. Новиот Peugeot Expert, неговата мисија е твојот бизнис. За повеќе информации ве очекуваме во салоните на Peugeot. Peugeot.mk.
Zuli Group Gostivar. Celosna izrabotka na stakleni pregradi za zastakljuvanje na balkoni. Stakleni pregradi za odvojuvanje i spojuvanje na prostoriji. Zuli Group so najnovi sistemi na stakleni i aluminijumski ogradi. Montaža na pergoli i tendi so osvetljuvanje po najniska cena vo Makedonija. Zuli Group Gostivar 042-221-924. Radio Vizija vi predstavuva Noken Ekspres zajedno so Stole Naumov i Petrit Saracini. Noken Ekspres sekoj ponedelnik i sreda od 21 do 22 časot na kanal 77. Много корисни овие разговори помеѓу на паузите. Драгоцени се за новинарите. Дознаеш нека нова информација и ќе ги искористиш да поставиш прашање. Е, уште едно квиз прашање, односно уште две. Кој адвокат ги пишува пријавите против судијата Панчески? Владимир Панчески. Под А. Звонка Давидович, под Б. Дон Ченаков и под В. Кого? Ставри Джиков. Адвокат, така, беше поранешен виден. И второто прашање, професорката Божаровска предава кришна поставка, римско право или историја на народите и народностите? Историја на право. Историја на право, е. Да видиме што били андерграундот и му станавме должни, а тие се трпеливи да се вклучат со своите мозочни вијуги и духовити, а богами и така, нели, согледувања. Еве нешто околу наводната предновогодишна прослава на СЈО на еден пост од Фейсбук со содржина. Поради важни VIP гости, целиот вторкат од ден и ноќ е запоседнат. Поради важните гости, другите кои бевме на горниот спрат не преместија на долниот. Фрчат скапи пијалоци, се пушат цигари, пристигне и жива музика, се игра и на маса. На тоа се огласил еден познат ТВ-водител, кој на својот ФБ профил напишал: «Вечерва, од 20 часот СЈО има предновогодишна прослава од ден и ноќ, сите сте поканети». Твитови со критика кон СЈО. Наградата за најдобар семеен бизнис од 2016 оди кај СЈО. Друг твит од Мирче Ацев: «Барам роднини во СЈО за вработување ми е». За иднината на СЈО, Виге Петревски вика: «Па не е така црно, дури и да не се собере мнозинство до март, Бадентер секако има, СЈО ќе работи». Друг твит, сценарио: «Еден, СДСМ составува влада, воведува двојазично, СЈО и судот апсат, вонредни избори, СДСМ 63». Е, има секакви сценарија. Уште еден твит ке прочитаме: «За СЈО и ДИК се согласија и двете партии. На ВМРО му смета СЈО, на СДСМ му смета ДИК. Ама не се исти». А управниот суд не, тоа не е. А, има и нешто за тоа, ама да оставиме нешто и за тоа. Анкетата да ја слушнеме, имаме четворица анкетирани на тема дали СЈО заслужува да биде институција на годината или луѓето таму личите на годината, или ако не заслужува, зошто не заслужува, и дали очекуваат продолжување на рокот за работа на СЈО и формирање евентуално специјално судско одделение. Првите двајца се адвокатот Александар Наков, да, и уште еден адвокат, Никола Лазаров. Специјалност, Штипјани се и двајцата. Нокен Експрес на канал 77. Апсолутно, мислам дека тоа е повеќе од заслужено, бидејќи целата екипа на специјалното јавно обвинителство покажа сенс и кредибилитет за вршење на таа функција. Моите очекувања се дека специјалното јавно обвинителство ќе се одржи, ќе обстои и ќе продолжи со извршувањето на своите поставени задачи согласно законот, и сметам дека никој не треба да се тргне да го напаѓа јавното обвинителство или да помисли негово укинување или отстранување од правосудниот систем на Република Македонија. Во СЈО гледам единствено извршување на своите работни задачи согласно законот за специјално јавно обвинителство и на еден начин излегување на правдата на Виделина, односно окончување на сите оние наследни кои прослегуваат од прослушкуваните разговори. СЈО како посебен орган го заслужува епитето за најдобар орган во Република Македонија, дотолку повеќе што имаше доблест и храброст да излезе со повеќе обвиненија, независно од натамошната постапка како испадна пред суд
и што се случуваше. Лично сметам дека СЈАО не смее да престане да постои. СЈАО напротив треба да биде, да се продолжи својата работа и тоа независно која партија ќе дојде. Ако сакат, тоа е во интерес на сите и дори на тие што се обвинети, за да се докажат својата, доколку смета дека се невини, да си е прилика да си докажат дека се невини. Затоа што секој пат после сите овие настани ќе остане да виси во воздух, да леби е на нерачистена ситуација, дали некој е виновен или не е виновен. Воопшто не е битна санкцијата. Много е битно чувството на дали некој е виновен или не е виновен. Последниот пример на едно од најјаките личности во светот, кој располага во светот на парите, Легард, ако беше прогласена за виновна, ја прифати вината, независно од тоа што не се изрече казна, значи покажува дека вината е еден од битните елементи со кои мора да се соочат сите носители на јавната власт и на јавните областувања кои ги имат. Така да, остојувањето на јавното обвинителство и те како е потребно, со тоа што моите први предлози и натаму стоам на тоа дека е потребно да се формира и специјален суд. Не оделение во рамките на постојниот суд Скопје 1, кривичен суд, туку како посебен суд кој ќе функционира по принципите на кој работат Хашки трибунал и судот, Врховниот суд во Босни и Херцеговина. Со тоа мислам дека ќе се заокружи целата и ќе се тргнат сите тие јасноти, сите оние сомнежи кои се појавија. Ноќен експрес на канал 77. Направивме една мала ретроспектива за тоа што се случуваше до сега и влегуваме малку во оној муавет што очекуваме да се случува со СЈАО. Неодамна почна, веќе прв пат ги видовме обвинителките на специјалното обвинителство во судница. Очекувате ли набрго да почнат да се случуваат и други судења? И колку очекувате со оглед и на контекстот, на обструкциите, да се заврши работа до март 2017. Под предпоставка политичката ситуација да остане ваква, да нема мнозинство за продолжување на мандатот на СЈАО, има ли шанси да видиме епилог на некое судење? Видете, скратената постапка по дефиниција, затоа и самиот назив кажува, е нешто што мора се заврши во едно разумно кратко време. Тоа не е редовна постапка каде што ги имаме сите оние, рекла условно бирократски пред фази за да дојдеме до главна расправа. Судијата мора да отвори главна расправа. И на главната расправа да се започне со сето она што значи предходно имаме листа на докази, да се започне, да се мора да се отвори главната расправа. Ја не можам да разберам зошто се бега од нешто што значи отварање на главна расправа кај скратена постапка. Имаме рочиште за мирање кој е приватен тужител, дека имаме специјално јавно обвинителство, значи немаме овде што да се подготвуваме. Тужи, така. Едноставно немаме што да се подготвуваме. Знаете, сите представници со специјалното јавно обвинителство веќе се навикнаа на сите тие чудни, би рекла, обструкции, да ми се бараат посебни образложенија кај наредба за претрес. Не им беше дозволен претрес, потоа беше определен притвор. Значи, тоа го нема во досегашната историја, на пример, на казаното процесно право. Ова ќе влезе во аналите на како не треба. Знаете, она антитабланет, како го игравме како деца, како не треба да се применува закон за кривична состојба. Во тој контекст, клучната работа која што ја вознемири јавноста до оваа мера и ја продуцираше на некој начин кризата, беа работите што ги слушнавме во бомбите. Имавме неколку одлуки на судовите дека тие бомби не се прифаќаат како докази. Како го толкувате тоа? Видете, немавме неколку, имавме една одлука таква. Имаше, тоа... нели сега скоро, а и предходно за кој суд одлучи дека нема да бидат предвидземени во постапката. Видете, прво, ние не сме common law system, значи не сме прецедентно право. Тоа што едниот суд е оценил така во определен случај, не ги обврзува другите суди. Ние немаме систем на прецедентно право. Така што тоа е само алиби како да не се постапи и поразлично.
Знаете како, мене ми пречи кога некој кој што е узурпирал власта, ги узурпирал институциите, буквално државата си ја претворил во своја, така да речам, ДО, така, ДО. Или ДНО, може би, со неограничено одговорност. Така е. Друштво со неколку лица. Да наједнаш се повикуваат на правните норми, но она што значи недозволеност на докази. Мене државата треба да ме штити, да нема, да не бидам предмет на недозволено прислушување, а не таа да биде инволвирана во целото. Пример со Талер, ако се кажате, во новинарите скришност има и судите одлучија откривањето, правењето прекршок или кривишно дело со цел да откриете многу големо дело од ама тоа го имаме ние, да ви кажам, интерес, ги призна. И во теоријата и во практиката тоа го имаме. Тоа е тројделен тест, како го викаат на пример за. Така е, значи ние моментот на она што е попретежно во моментот што ќе биде тоа што ни е поважно во конкретниот случај, што е она што открива. Па ако сакате и таму каде што ќе ги прогласат за индиции, еве не се докази, не може да снимате можеби пресуда на нив под луката на што вие споменувате на судијата. Меѓутоа тоа се сериозни индиции за понатамошен криминалитет. Други имавме од делот на разговорите, па еклатантно содржани битија на кривични дела. Така што не можеме да генерализираме, имаше различни аспекти во разговорите кои што тврдам дека се основ да не само се поведе постапка, туку успешно да се води во нешто значи. Давидович, колку во оваа кондиција што ја има судот? Сите овие работи што ги истакнува професорката ќе бидат земени предвид. Спецификите на случаите. Судот полека издишува. Ева ке народски. А специјалното јавно обвинителство има многу добра кондиција. Зошто? Јас ги знам лично обвинителите, кои се во специјалното јавно обвинителство многу можат и многу знаат. Тоа се луѓе со кои сум имал допирна точка и сме биле заедно во предметите. Еве, например, Фатима Ефетаи. Настапот, често пати е критикувана дека као глумица, тоа е незиниот настап. И судницата е еден вид театар каде што треба своите докази да ги изнесеш. Не во негативна смисла нормално и да театар, ги убедиш. И да ги убедиш судиите, за да ги прикажеш во онаа светлина во која ти гледаш. И тоа Фатиме Фетај го прави многу добро и го прави и на пресконференциите. Мислите ли дека самите тоа биле толку паметни да го направат? Да направат една таква пиар стратегија? Она е таква. Избрани се токму тие. Она е таква. Обвинителки не го ставиле Буверски или некој друг што е не. Машко, туку намерно вака проценуваат и многу фино, убаво смислена од пиар аспект, од маркетингски аспект. Одлично. Но некој работел со нив. Да, но Фатиме Фетај е таква и пред да биде во специјалното јавно обвинителство. Каде што одскокала во судница... Таа разлика што не даваше изјави. Точно, но во судница гледате дека се судрувате со нешто што е квалитетно, што е професионалец. И друга работа. Оно што ме прашавте дали судот... Судот полека издишува, судиите се будат. Ви имате 13 судии од тој кривичен суд кој што се против председателот кој и ги прави најголемите проблеми. Специјалното јавно обвинителство е во добра кондиција, зошто со сите можни обструкции и проблеми успеа со докази, доказниот материјал да излезе и подигне обвинение и тек излегува. И кога ќе се судрите со едно обвинение, второ обвинение, куп докази, на крај ќе морате да почнете да размислувате човечки, а не онака како што некој ви наредува. И трета работа, оно што професорката го кажа, доказите се некаде индиции, прислушкуваните разговори, но некаде се докази за определени кривични дела и тоа квалитетни докази да се донесе пресуда. Ако овој судија, решил вака, не значи дека и следниот ќе реши. Затоа и работи специјалното јавно обвинителство со докази. Ќе видите кога ќе почнат да се презентираат доказите, како поинаку ќе изгледа се. Значи не е само формата, заблечките беа премногу форма, малку суштина, малку докази. Тоа го гледат луѓето од надвор и викаат, не знаете, не знам, не била спремна Фатиме Фетај. Не е точно. Не е точно, она беше исклучително спремна, него она што го правеше судијата... Вие сега како адвокат, ако ви се појави Фатиме Фетај, ќе се предадете. Нема така зборувате. Абсолутно не. Она што ви го кажуваме, дали се почитува законот или не, нема симпатија во судница. Судот не го почитуваше законот. И ние сме запрепастени, професорката предава на идните суди и обвинители. И не може да им објасни што е тоа што судот го направи. Јас како адвокат не можам да си го објаснам себе си
кој дел и кој член од законот го применил. Апсолутно не постои такво нешто. И сега влегувате во судница и некој настапува на тој начин, вие гледате дека комплетно незаконски работи. Се работи за судија. Само ако дозволите, јас велам дека секој случајно се намерна на Балкан. Значи, ние одамна сме престанале да веруваме во коинциденции. Значи, и Фатими, и Ленче се наши студентики. И морам признам дека од тогаш уште се издвојува по тоа што значи елоквентност, течна мисла. Знаете, правото е игра на зборови. Како вели мене адвокатот да ја принесе и обвинител џеден преку вода, а вие тоа да не го примерите. Така што тоа е нешто што не се учи. Ви велите некој работа со нив. Знаете како не можете, како вели мене, од улично куче да направите расно, меѓутоа таму каде што има потенцијал, едноставно тоа само доаѓа до израз. Значи, една додадена вредност, но на што луѓето таму. И тие се може би две нај, би рекла, најистурени, условно речено, на пресконференцијата. Не случајно. Меѓутоа, целиот тим, верувате, имаат и сериозен пристап имаат кон тоа што го работат. За разлика од долгото искуство со редовното обвинителство, молчеливо, со децени можеме да речеме. Знаете како... Јорот Гаракамишева, молам. Ајде. Малку да... Обставлакот на сеја услов за обстанок, дали ќе ја биде или не државата, коментар, не е на Кракамишеве, ова е на Калајаджиев, а Кракамишеве вели вака. СЈО е едно нестрекно правно решение, залутано меѓу однадвор стокмената англиска верзија на органот и нашиот правосуден систем. За неговата противуставна насаденост во системот се произнесува најголемите авторитети по уставно право во државата. За неговата паралелна позиционираност во системот, без да бидат почитувани клучните принципи врз кои работи јавното обвинителство, сум пишувала и зборувала во многу наврати до сега, они кои ни го вризгаа овој вирус во системот, немале основни признаења како функционира македонскиот правосуден и воопшто правен систем во државата. Оттаму, ако се инсистира на негово натамошно функционирање во државата, потребно е целосно подведување на овој орган во рамките на редовното јавно обвинителство преку почитување на клучните начела стандарди за оваа област. Ова е писмената изјава дадена за Ноќен експрес на Каракамишева. Повелете се, професор. Повелете прво, па ако дозволите, што ни е вбризгано? Вбризгано ни е здраво ткиво во нешто што значи канцерогено ткиво. Така би рекла, обратно. Значи тука не би се согласила антитело, ама да не го појачи имунитетот. Антитело што ќе појачи имунитет. Навистина мислам дека и Охридскиот договор беше на почетокот спротивно на она што значи уставни начела, па сега дел од уставот. Знаете, значи тоа е еден нормален след на настаните. Го бараме лекот, панацејата за состојбата во која што се наоѓаме. Мислам дека е многу рудиментарно тврдите дека тоа, бидејќи го до сега го немаме во системот, дека не е нешто што ни треба. Знаете, мислам дека политички аналитичари на дневна база и во функција на она што значи потреба и жилба на некоја партија е веќе дебутантно човек да го коментира. Да не остана покус, јас еден друг дел би третирал. Каракамишеве зборува само за појавната форма. СЈО дали е уставна или неуставна категорија. Ама една основна работа заборава и трагично е што не ја зборува. Постоење или непостоење на криминалот. И работењето или неработењето на редовното јавно обвинителство како услов за постоење на специјалното јавно обвинителство. Али Каракамишева апсолутно никогаш тоа не го спомна. Едноставно ги затвора очите и ја бута главата во песок како мај. И тоа е срамно за еден правник кој претендира да биде професор. Само ако дозволите, уставот вели дека јавното обвинителство е единствен орган што гони сторител на кривични дела. Што кога тој не го чини? Точно. Тоа ни се случи. Уште еден дел од анкетата, уште двајца со колегите новинари Костов и Димитров. Не, Костов е порамишто имател. Не, тој Костов. Ја мислам че Зоран Димитровски фокус и Сотир Костов, порашен обвинител, во улица па работеше и аналитичар. Ноќен експрес. Да видам искрен како институција специјално отворена за прогон на евентуален криминал од носители, од сторители кои се евентуални сторители, тоа е носители на високи државни функции, да. Но,
од оно што покажа, со какви ресурси располага, со какво знаење, да видам искрено, со какво умење, за години половина, вие да не процесуирате малце не еден сериозен предмет, само две кривични пријави да пуштите, и то ние кај што директно се пуштени без истрага, вечно мислам дека треба се помисли луѓето кого изгледа за специјален обвинител и кои се заменици во специјално јавно обвинителство. Јас се прашувам дали само тројца се заменици, тоа е тројца јавни обвинители, трите ангела што ги знаеме, или можеби таму има и некои други кои се во сенка, па можеби треба да им се даде шанса. Да, во ред, имаше некои обструкции. Видете, не одолево е моето чувство дека не се снадеве најдобро. Институциите постојат едни меѓу други да соработуваат, да седнат на маса и да изнајдат заеднички јазик за соработка, и јас сум од тие кои сите треба да работат во интерес на јавното обвинителство, а уште повеќе на специјално јавно обвинителство. Ама на прва да кажете, овие не соработуваат, овие не обструираат, сите и на крај крајева тие прогласија све живо и диво нелегитимно во држава. Мислам дека може би тука имаше малку еден нефер однос кон парламентот, е нелегитимен, председателот на државата е нелегитимен, имало големи фалсификати и криминал во изборите и така натаму, а ништо не процесуирано и ништо не докажано. Од тогаш му почна проблемите на специјално за јавно обвинителство. Иначе, верувате, јас сум легалист, ја мислам треба да постои и треба да се врши работава, да запни малку повеќе и доколку има докази, доколку ги пронајдат сторителите на кривичните дела, треба да ги процесуираат. Фатиме што направи. Поднесе нелегални докази, без печати, без подписи и така натаму и сите им беа вратени. Значи, такво работење не поддржувам. А во рамките на законот, тоа е за кривичен, закон за кривична постапка и кривичен законник, да, поддржувам, да видам искрено. Не признава фамилии, специјалното јавно обвинителство нека работи, во државата нема институции кои се викат фамилии, тоа се етикети залепени од некои си други политички субјекти. Специјалното јавно обвинителство е институција на правниот, на правосудниот систем. Помалку нека се бави со политика и мислам ќе постигне некој успех. СЈО заслужува титула институција на годината, затоа што видовме дека во овој изминат период тоа е единствената институција која се обиде да ја на некој начин воведе нормалноста, односно да ја врати правда за Република Македонија. Иако во текот на целата година се соочуваше со бројни блокади, видовме една незаконска, односно, ако можам така кажам, и антиуставна аболиција од страна на председателот Иванов, која беше комплетно ја закочи работата на СЈО во текот на неколку месеци, но видовме и на крајот дека издржа до крај обвинителите во своите нели напори да она што е запишано не само во пржинскиот договор, туку и задачата која зедува во свои раце да ја вратат правдата во Македонија, до крај се борат и со сите напори настојуваат тоа да се случи. Зависи како сте се третира нели иднината на СЈО, ако сметаме само на фактот дали ќе му биде продолжен мандатот на СЈО, јас мислам дека ќе биде продолжен без оглед на тоа каква влада ќе се состави, затоа што тоа гледаме дека е еден од условите, нели? И од условите што го поставија и политичките партии на албанците. Фактички има парламентарно мнозинство за продолжување на мандатот на СЈО. Но тоа е само едната страна од медалот, нели? Тоа е многу помалку важната. Дали ќе продолжат обструкциите на работата на СЈО, дали ќе се оствари докрај правдата, тоа е вистинското прашање. Тоа зависи нели од реформите во судството. Односно тоа зависи од новата влада што ќе се создаде. Затоа што не можеме ние да очекуваме дека ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ и ДПА ќе создадат влада, а дека ќе имаме остварување на итните реформски приоритети, на извештајот на ПРИБЕ, на реформи во судството. Знаеме дека тоа приказна со обидот на, нели, фактички, целата приказна со изборите во Република Македонија е грујески да се спаси и фамилијата од својата физичка слобода да ја обезбедат на некој начин. И јас не очекувам дека доколку се создаде таква влада, дека ќе има сериозно, нели, ефектуирање на обвиненијата, дека судството ќе почне да работи независно, така што ефектот од работата на СЈО на крајот зависи токму од создавањето на нова влада во Македонија, односно колку таа влада на вистина ќе може да ги спроведе итните реформски приоритети.
Мислам дека влада со ВМРО ДПМНЕ во неа, особено со ова раководство на ВМРО ДПМНЕ, тоа не може да го создаде. Од тие причини ќе треба да се барат други алтернативи или нели влада на опозицијата со со албанските партии или некаква концентрација на велам без учество на раководството на ВМРО ДПМНЕ. Следете не на facebook.com/kanal77 и twitter.com/kanal77. Nokian Express. Еве на назад во студиото ги слушнавме поранешниот обвинител Костов и нашиот колега Зоран Димитровски. Јона на Facebook интересни коментари од Берн. Не следат на YouTube. Абдула Зейн од Берн. Што екстра. Вели? Џафер Мустафа. Најдобро радио. Не, добро радио сте, ајде. Поздрав до студиото. Џафер Мустафа. Имаме од Дурата Лили на нашиот пост заеднички Батестоле. Вели дека треба да ја продолжат нивната работа слободно, без компромис, но и без компромитирање. Верувам во име на законот и во правдата на земјата да се откријат фактите и да се спроведе казната. Еден процес на правни работи кои што треба да се разрешат со правните авторитети. Позитивен правен систем во земјата кој што треба необходно да, да не биде под диктат од политичките настани. Инаку што смисла би имале изборите и формирањето на нова влада, значи работата на СЕО да продолжи и да не биде подценета на ниту еден начин. И на квизот има две прашања пред другите резултати. За прашањето кој адвокат ги пушта пријавите против Панчевски, двајца велат Давидовик, еден Наков, а еден вели не е само еден адвокат. Повеќе пријави. Најверојатно е последниот во право. А за професорката погодуваат повеќето дека предавате кривична постапка. Мари, никој што мисле дека предавам историја на Чавија правом, тоа многу ме интересира. Па не, добро, ние рековме на народите и народностите порано учивме, така. Се учише на право? Да. Обична историја порано? Не, секојаш била историја на држава и право. Да, точно. Историја на држава и на право. Имаше работничко движење на новинарство, кај вас не знам дали имаш. Тоа е друг. Тоа е друго, да. Значи, знаат, како... Да видиме и што велат другите, да, одговори. Одговори од другите прашања. Квиз прашање, предходникот на сегашниот републички јавен обвинител Марко Зврлевски се вика 0% Лјупчо Шатевски, 0 Штериовски, 91% рекле Лјупчо Шврговски и 9% Лјупчо Шушлевски. Порпаролката на СЈО и обвинителката Ленче Ристоска по потекло е од Дебар 11%, 0% од Кичево и 89% рекле од Тето. И веројатно погодиле, така. И уште одговори на две прашања, точно или неточно, Лаура Ковеши, главен обвинител во Романија, е суперзвезда за народот, а страшило за политичарите, 71% точно, 29% неточно. И со точно и неточно, СЈО е формирано со подпис на партиите на 15. септември 2016 година беше датумот, да, така? Така беше, и ќе трае до март и после уште 5 години. 40% рекле точно и погрешиле, така? А тие што рекле, но неточно погодиле. Заради датумот, 2015. И Драган Алексов, уште канцерот се решава само радикално хирушки, тоа со остранување дел и од здравото од Киево. Е, стигнавме до ревизијата. Има ли доволно материјал за да се изведе такво нешто, критична маса? Што ќе ревидираме? Сите да ги тргнеме, нови да, да донесеме на судиите. Да. Генерален реизбор има ли такви искуства? Имавме ни такво искуство во Македонија пред повеќе години. Значи, тоа не е непознат, непознат чекор, особено кога имаме ултраспојлд систем. Знаете, мерит систем, систем на кариера. Тоа значи дека напредувате од едно во друго скалило според достигнувањата. А ова е систем на раситување. И ова е ултраспојл, тоа значи дека доаѓате од некој државен орган и одете веднаш во апелационен суд. Никогаш не сте виделе пресуда, ни да сте напишале, а треба да правите надзор на тие и да укинувате пресуди на суди од основен суд со 20 годишно искуство. Можам да кажам дека по моја длабока оцена послаби апелации они судови не сме имали. Пошто 4 апелациони судови. Треба да се направи, верувајте, една кодификација на целото законодавство поврзано со судството.
Совет за утврдување факти. Ви се молам, една весела дружина. Па тоа е, тоа е исто врв на креативност кај нас. Е, тоа не постои никаде. Видете, тоа е наша вака. Но постои во нашите судови, во нашите судства. Постои, значи, совет на факти, тоа се пензионери, ама какви агилни, избрани, едни така. Може да казнуваш, што? Тие, всушност, водат истрага во полза на судскиот совет. И тие се тие кои што ги испрашуваат судиите, ги повикуваат на разговор, се поставуваат како истражители. А тоа се поранешни судии, пензионирани судии, не само судии, па не се, значи има адвокати, на жалост има и професори, многу на жалост, тука жалам што понекогаш човек не знае да си ја цени професијата, без оглед на надоместокот. Знаете, кај нас лесно, како да речам, се ставаме во услови на дневна политика за ситни пари понекогаш. Професорот може тие пари да ги заработи на многу по достоинствен начин согласно професијата. И значи тие преземаат действија и потоа го презентираат тоа на судскиот совет кој што може да доведе и до донесе одлука дури за и за разрешување. Значи да не споменувам, Европска комисија беше прво многу полајт со нас, значи многу со дипломатски речник се обидуваше да не вразуми. Кога виде дека нема соговорник, дека има монолог. Тогаш ѓаволот ти однесе шегата, немам извештај каде што веќе дипломатија нема. Се кажува селективна правда, разрешување без основ, нетранспарентност во работата на судскиот совет во смисла на тоа што разрешувањето е прва мерка. Знаете, секогаш има тука една градација од што се почнува до каде се стасува. Така што мислам дека изгуби смисла, па оценувањето, па имаме АКМИС, па АКМИСот се користи како истрага. Значи, како да кажам, се е апсайд. Upside down. Напротив, едноставно... Дали високото образование создава квалитетен материјал? Вие сте професорка. Многу пати, веројатно сте фрапирани кога ќе видите некои од вашите студенти на некои многу битни места, па како работат? Не да ви кажам, јас... Кога се стркјавате, има ли срам тука? Или после тоа сите заборават? Видете, во секоја професија има по некој залутан. Значи, во секоја професија има по некој залутан. По некој, па добро, вака сакам да бидам, нели, умерена. Жално е кога сето она што го научиле на факултет го забораваат. Слушам да има 40 на правни факултети во државата. Колку има? Да, има повеќе. Па, значи има кадар, така? Вие ви кажам, тоа е нешто што исто така е најлоша, како речам, декаденцијата на општеството почне со декаденција на образованието. Кога веќе почнете, кога ќе отворите во секое приградска населба, како Гранапче факултет, предава. Значи, никога не сакам да навредам, не знам некој навреден, меѓутоа ниту имаме толку млади луѓе на кои што би им предавале, значи се намалува наталитетот, ние треба работиме на тоа. Нас верувате, продека 500 години, секојдневно подпишувавме препораки за одење во странство. На студенти? На студенти. Знаете, со тешко срце, меѓутоа и тоа најдобрите студенти не се сеја на докторски студии по странство. Ние умот го извезовме. Имаме готов производ што го извезовме. Не мора да направиме стратегија како ти луѓе да се вратат тука, бидејќи така можат највеќе да предонесат. Овие што стана овде се наоѓаат како знаат и... Има и друга вистина. Предава професорката и учат студентите, ама не завршува учењето од кога ќе завршат факултет. Еден добар правник, судија, адвокат, обвинител учи цел живот. Академијата за судии помага тука нешто? Апсолутно не. Вака како што е поставена, апсолутно не. Па затоа што бев поборник на академијата, сега сум тоа е, во... Тоа е еден голем промашај. Но да се вратиме на ова, мора цел живот да учите. Цел живот да читате закони. Вие имате во текот на годината еден куп закони кои се менуваат. Мора да сте во тек. Така да не завршува образованието со факултетот на еден добар правник. По однос на генералниот избор би сакал да кажам. Спомнавте дали тоа значи сите судии па да увеземе нови. Не. Тоа значи сите судии да им прекине мандатот и секој поединечно. На тест. Мене да се оцени поредните критериуми. Едноставно дали ги исполнуваат критериумите. Да се оцени начинот на кој работеле, критериумите, но и одговорност. Кој ќе го оценува тоа? Во Албанија имаше судски совет. Кој судски совет? Не овој судски совет. Во Албанија имаше странец кој што е номиниран од некој меѓу емигрант организација, може да стави вето на изборот на судијата. Ова што го изнася. Тоа е друго. Само да кажам, верувајте ми дека самите судии меѓу себе точно знаат кој е каков. Ако вие го смените судскиот совет, овие луѓе кои се апсолутно неспособни и не напишаа во својот живот никош пресуда,
кога би го формирала и судскиот совет као адхок тело, со еден директорат на стручни служби, но членовите на судскиот совет да бидат судии и да доаѓаат по потреба да гласаат на седница и да се вратат кај своите колеги, да видите како поинаку ќе изгледа се ова. Самите суди нека си оценат својата одговорност и работењето. Има надеж според да, само што дозволите, генералниот избор не значи дека сите овие судии ќе загубат работата. Тоа воопшто таа фама мораме да ја разбиеме. Ние имаме многу квалитетни судии, многу квалитетни судии ставени како велиме под мраз. Ние имаме супер истражен судија у граѓанство. Натрешно раселени судии. Натрешно раселени. Така и со тој статус со тенденција да останат малку подолго време да се занимаваат со небитни аспекти. Така што тоа ќе значи само да ние едноставно ги вратиме судиите, оние кои што се навистина квалитетни, онаму каде што има местото. Немам да, уште многу само уште една работа, но и многу ми пречи оние квалитетни судии што молчела. Значи не можеш да молчиш и да не го дигнеш својот глас, а си судија. И тоа треба да се земе во предвид. Треба да ги научиме да бидат луѓе кои прави судии. Да, на крај што на емисијата дали ќе биде СЕО еден од условите за формирање на новата влада, наместо федерализација. Знаете, многу интересна како беше федерализација, конфискација, наместо конфискација. А конфискација е професор ќе вие велите дека ќе има без оглед дали има амнестија, аболиција и така на. Значи, погрешно беше информирана македонската јавност дека мора да утврдите вина за да има конфискација на имот на корист. Не е точно тоа. Може да имате фактички и правни пречки. Може да настапи смрт. Може да настапи болест. Значи, може да имате еве вакви чекори чудни на нашиот председател на државата, за кој што мислам дека вечно ќе се срами. Во сите тие случаи конфискацијата е неизбежна. В сушност, парите мора да се вратат на граѓаните. На тоа би направила едни работни кампови, по вие сега така од естаблишментот да работат со пилот на младински работни акции. Имаме посебни одредби кои што велат дека конфискацијата ќе се спроведи тогаш кога не може да утврдите вино од икс причини. А креативни се, знаете како, кога се работи за многу милиони евра, тука имате потик да бидете креативен, конфискацијата нешто... Дали сте оптимисти само пред карикатурите дека ќе се продолжи работата на СЕО, што и да значи тоа продолжување? Да. Мака што сигурно сите знаат што значи, што треба да значи тоа, и судско одделение, специјален суд. Значи само притисокот врз судиите да се намали, тие ќе се охрабрат. Ние имаме судија јунак што потпишал наредба за претрес, ви се молам, го читал, само го прочитал ЗКП и правилно примени. Знаете, ние кај нас изместија вредностите тогаш кога судијата ќе постапи според закон, тоа е вау, што се случи. И кај нас изместија, знаете, очекувањата ви се секогаш обратни од она што значи закон. Имаме законски решенија кои што само треба се читати и се кога дава притвор е добра, кога не дава е лош. Или сега вака треба да не дава толку притрес, значи не дозволуваат притрес, се бараат, знаете, не знам какви докази да утврдат што ќе најдат во која фиока во нечиј дом, кој може тоа да го напише. А потоа определуваат притвор. Значи, знаете, тие контрадикции се навистина за во учебник анти КПП. Јас сум голем оптимист и верувам, има добри судии, има квалитетни судии и обвинители, покажа и специјалното јавно обвинителство, кадарот е од редовното. И кога има добра организација, добро работат. Но, не смееме да заборавиме дека секој од судиите поединично треба да понесе своја одговорност. Добар дел затоа што молчеле и затварале очи, добар дел затоа што работеле. 99% од соговорниците кои што ги имавме вечера се согласија дека СЕО заслужува епитет, така да наречам, институцијална најличност и луѓето што се таму на годината во Македонија 2016 година. Вие како еден од кандидатите кои што неформално се споменуваше во кулоарите, што би ги посоветувале за да бидат подобри, што би им забележеле? Што не направиле или што би требало во овие напра. После битка сите се генерали, знаете, така што ја само би им советувала да продолжат онога како што работат. Е, вие да бевте, да, ако ви избере. Па верувам дека ништо поразлично не имаше да биде. Значи апсолутно во ваков контекст на околности, тоа е она што го пружат како максимум. Еве карикатурите, весела. Нашата карикатура е многу здоро, професорки, строги се професорите. Еве. Гордана Божара се изгледа. Верувам, тој студентите вака ме доживуваат. Не знам, дали види чоја специјална. Постаре господинот, по возраст е, он како професор сигурно не ве знае. Може би некој му разкажувал, син, керка, внук.
А еве го Давидових. Многу пријатна така беневалентна фаца за адвокат, обично адвокат се така. Мора вака да изгледаат подржувачите на СЈО, да бидат сериозни. Аха, аха, аха. И за крај само уште на што ве асоцира Терца, ја прашам. Вака. Добро прашање. Или Марко на што ве асоцира? Или? Марко. Името Марко. Името Марко на ништо не ме асоцира, а ТРЦ ме асоцира на завршување на еден процес. Секој крај е нов почеток. Печино и беше ТРЦ. Така. Коалиција на што ве асоцира? На, најверојатно нешто што ќе прекине во Република Македонија да има веќе политичка криза. Валјда. Не принципијални само да не бидат, како веќе ше циле. Јас ви благодарам, професор Кебужеровска, господине Давидовик. Ние со нашата публика се слушаме, бате столе, во среда, 21 да, часот, ке репризите. Ке биде последна емисија за ова втора сезона, за ова година. Репризите ке слушате, нели во викендот, и ке биде интересно, како и секогаш на брановите на канал 77, останете на нив. Рокни от текст, презаврши.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, уредник на програма Весна Крстева, продукција Канал 77, декември 2016.